Во студиото на Универзитетската телевизија денеска заедно со нас Сања Стефанова од Центарот за меѓуниверзитетска соработка. Овој разговор ќе имате можност да го проследите и на Универзитетското радио, ќе го споделиме и на интернет со цел да стигне информацијата до што е можно повеќе луѓе. Станува збор за нови соработки кои што Центарот за меѓуниверзитетска соработка ги има и можност за студентите, поголема можност како избор на што е можно повеќе факултети. Сања, добре дојде во студиото. Ви благодарам за поканата. Ке зборуваме за 116 нови договори кои што вашиот центар ги има склучено со нови универзитети во Европа, така? Да. За какви договори станува збор? Значи, целата на центарот и пред си главен фокус на нашиот универзитет во изминатиот период беше проширување на меѓународната соработка, а тоа резултираше со 116 нови интеринституционални договори, тоа значи 116 нови факултети и универзитети со кои што ние како универзитет ќе можеме да соработуваме. Ова бројка значи започна од 46 договори со кои што ние сме соработка, но еве за година дена успеавме да прошириме таа соработка во преговори и во договори со европските универзитети и еве од месец септември студентите и вработените ќе може да заменат на студии, на поседа и да одржат предавање на еден од овие универзитети кои што секако ќе можете да го погледнете таа листа и го прилог. Што значат тие договори? Што обврзуваат за страните? Само размена на студенти и наставен кадар? Значи, овие договори пред се наменети, бидејќи станува збор за Erasmus Plus договори, се наменети за размена на студенти, значи за мобилност на студенти и за мобилност на вработени, но тоа представува само почеток од една соработка со која што ние успеавме да ја склучиме. Тоа е првиот и главниот дел, а вториот дел е можноста за соработка на научен план и можноста за градење на некој си структурен диалог и пред се зајакнување на капацитетите помеѓу двата универзитети. Тоа значи дека во идена и студентите и професорите ќе можат да се ги поврзат своите работни активности со активностите на тој универзитет и да воспостават врска од која што може да ја произлезе или проект или некој заеднички труд, заедничко истражување и се надеваме дека во идена ова соработка тие ќе ја предлабочат на некој повисоко ниво. Од кои држави има најмногу интерес за соработка со нашиот универзитет? Уште на самиот почеток, кога почнавме да креираме ова стратегија за проширување на меѓународната соработка, се фокусиравме во две групи. Првата група беше да најдеме држави кои што ќе бидат заинтересирани да соработуваат со нашиот универзитет и нашата држава и потоа да се фокусираме на оној дел кој што највише одговара на факултетите со кои што еве ние имаме потреба за да склучуваме договори. Па така да се фокусиравме кон јужна и централна Европа, можам да кажам, најголем интерес искажа Полска. Со Полска имаме нови 33 договори во сите области, речиси со кои што ние имаме, во кои што ние имаме студенти и можности за размена. Потоа имаме договори во Шпанија, имаме договори во Италија, исто така Италија може да се пофариме со 20 нови договори, тоа се 20 нови универзитети со кои што може да се работуваме. Потоа Португалија и еве Франција за прв пат од оваа година имаме соработка со 7 нови универзитети. Студентите ќе може да заминат на тие универзитети, таму ќе може да студираат, дури да се стегнат и со практично искуство. Потоа фокусот ќе го ставиме кон тие земји каде што оваа стипендија ќе биде возможна на нашите студенти и ќе имат услови да студираат во тие земји. Но меѓутоа ние тука не застануваме, можеби тие ни се нас приоритетни земји и приоритетни универзитети, но еве ова соработка почнавме да продолжуваме и со Белгија, имаме договори со Белгија, со Шведска. Овој период склучивме договор и со Финска, што значи дека во иднина ние ќе се фокусираме и кон тој дел од Европа и кон тие универзитети од светот цел, можностите на студентите со текот на време да бидат се поголеми и поголеми. Кои факултети од универзитетот ќе можат да ги ползуваат? За сите факултети ли има склучено, да речеме, некој договор со меѓународен? Да, значи, ние се насочивме кон оние факултети каде што кај нас има највише запишани студенти. Тоа е факултетот за медицински науки, факултетот за туризам, правниот факултет, економскиот факултет, факултетот за информатика и од самата листа која што е во прилог ќе може да се види дека највише договори има склучено со факултетот за информатика, 30 нови договори за една година е
наистина одлична бројка. Ова произлегува пред се и од компатибилноста на студиските програми, бидејќи и самиот процес на склучување на договор не е воопшто едносовен. Понекогаш трае 3 месеци, но понекогаш може да трае до пола година, до 7 месеци. Па така ние во тој период, значи од дискусии со колегите од тој универзитет ја дефинираме програмата, наоѓаме заедничка програма, потоа наоѓаме начин како да се реализира таа размена и најголеми можности има пред се со техничките факултети, има најголема сопаѓа на програмата, но еве ова година за прв пат успеавме да ги поврземе нашите академии со академиите во Европа, со музичката академија имаме 7 нови договори, со ликовната академија имаме 6 нови договори. Тоа значи дека во иднина ќе се фокусираме и кон тие факултети, иако нема огромен број на студенти запишено, но сепак тие се наши студенти, а ние како центар сме обврзани да и даваме можност за размена и да склучиме договор токму со тие факултети. Има голем број на договори, голем број на можности кои што им се нудат на студентите да изберат помеѓу факултетите, но што се случува во ситуација, кажа дека процесот на потпишување договор понекогаш може да е многу долг. Што се случува во ситуација ако студентите изразат желба за некој друг универзитет, има ли можност некако тековно да се пополнува, да се потпишува договор? Ние цело време работиме токму на проширување на договорите, како што реков, ние не застануваме со овие 116 договори и е во моментот работиме на потпишување на нови договори. Секако и професорите и студентите можат да произлезат со иницијатива за потпишување на нов договор, сепак тоа не зависи од нас, бидејќи ние како нов универзитет, млад универзитет сме отворени за соработка со сите универзитети во Европа, но сепак универзитетите во Европа, не секој универзитет сака да соработува со некои мал универзитет, универзитет например, од Балкан, но наша работа е ние да ја продолжиме таа соработка, да ја иницираме таа соработка, па еве значи некои од универзитетите бараат подготвување на посебна програма. Значи како што реков, тоа е процедура кој што вклучува многу чекори, консултации со професорите од нашиот факултет, потоа одобрување на студиската програма од професорите од нивниот факултет, потоа дефинирање на начинот на размена, од кога студентите ќе може да заминат, бројката на студенти, потоа исто така овде има дискусии и за јазикот. Некои универзитети нудат студии на англиски јазик, но некои универзитетите исто така го потенцираат јазикот на нивната земја. Значи тоа се договори, тоа е цел еден процес со кој што ние го минуваме во текот на склучување на договорот, потоа дефинираме сместување на пример со студентите. За странските универзитети не е на битно дали имаме ние тука тим и дали ние имаме можност да ги прифатиме нивните студенти, бидејќи не само ние испраќаме со студенти со тој договор, ние се обврзуваме да ги понудиме истите услови на нивните студенти таму, па така да значи тие бараат исто така високо ниво на исполнување на таа обврска која што ние имаме како универзитет и кој што факултетите кај нас имаат да ја спроведат и да ја организираат за нивните студенти. Мислам дека генерално спомнавме се околу договорите со работката. Оно што ме интересира дали со ова ќе се прошири можноста на студентите како бројка да заминуваат на Еразмус или на било каков друг вид на размена. Тоа е и нашиот фокус во целата ова програма и во целата ова иницијатива. Нови договори и што е можно по голема бројка на студенти секоја година да заминуваат. Може би преходно пракса беше да се распишува конкурс еднаш во годината или еднаш во две години, но сега значи, конкурс за Erasmus Plus програмата ќе има секој семестр. Значи, на почетокот на секој семестр ќе има распишен конкурс за нови Erasmus Plus мобилности. Тоа значи дека од септември ќе има повторно распишен конкурс, во јануари повторно ќе распишеме конкурсот, но студентите не смеат да остават на случајност или пак да чекат последната година да заменат студиите, затоа ги мотивирам еве уште од септември да се пријават, бидејќи ние имаме повеќе од 100 мобилности кои што треба да ги искористиме то, и да ги реализираме. Тоа значи повеќе од 100 студенти, да. Со тоа што од преходниот грант имаме само 17 мобилности за студии и 12 мобилности за пракса, а новиот грант кој што беше пред известен период доделен, имаме 100 мобилности, 17 мобилности за студии и 30 мобилности за пракса. Пракса во било која европска институција. Значи сето тоа е поврзано едно со друго. Значи бројот на договорите кој што исто така битен во овој процес да ги отвориме можностите на младите, но овде исто така битно нивната мотивација и нивната желба. А сега како што рече ние како универзитет ќе се обидеме и ќе возможиме што е можно поголема бројка на стипендии кои што треба да ги доделиме и што е можно поголем избор на факултети и универзитети каде што тие ќе може да заминат. А се зголемува ли бројката на студенти кои што доаѓаат на УГД?
Тоа дали е... тоа е врзано со Erasmus Plus програмата? Секако дека е врзано со таа програма, но сепак потребно да се подготви посебна стратегија и последен план како тоа да се изведе, бидејќи сепак доваѓањето на странските студенти не е директно поврзано со нашиот универзитет, туку е поврзано и со самата и со политиката на државата, значи документацијата потребна за нивниот престој овде и ние како држава треба да се потрудиме да ги мотивираме нив и да ги убедиме зошто Македонија пресе треба да биде нивниот избор, а потоа универзитетот го цела да се верувате дека младите се такви, тие бират и во која држава сака да отидат, бират и во кој университет сака да студираат. Секој година и Европската комисија и самата програма објавува статистика, значи која дестинација била најпопуларна за Erasmus по студентите. Тие покрај море. Покрај море, значи Шпанија беше, Мадрид беше, Лисабон беше една од најатрактивните дестинации, затоа и ние пробавме и успеавме да склучиме договор, имаме договор со Лисабон, имаме договор со Порто, имаме договор со Мадрид, потоа со Писа, дури има склучивме договори со островите овде во Европа, со универзитетот во Сасари, во Сицилија, потоа со Канарските острови, значи студентите од туризам ќе може да заминат на Канарските острови за размена на искуства, за студирање. Па така да ние треба да се потрудиме и како универзитет и пресе како држава да го привлечеме вниманието на тие европски студенти зошто да студираат овде. И покрај тоа што не сме можеби држава која што е позната и ја знаат секаде во Европа, но сепак сметам дека будуваме доволно интересни работи зошто тие студенти треба да дојдат кај нас, но како што рекова, тоа треба да биде во координација и со институциите во државата и пред се во координација со нашите професори, нашите студенти кои што пред се промотори кога ќе заметат на мобилност и да го презентираат нашиот универзитет на високо ниво. Кои се идните планови освен проширувањето на договорите, проширувањето на Erasmus програмата, доаѓањето на повеќе студенти и заминувањето, кои се идните планови генерално на вашиот центар за меѓуниверзитетска соработка во однос на проширување на соработката и во друга насока надвор од Erasmus Plus? За сега подготвуваме за почеток, подготвуваме нова веб страница, бидејќи сакаме сите овие информации кои што ние ги имаме, со кои што ние располагаме да бидат достапни што е можно поблиско до студентите, во едно наш приоритет и мотивацијата на студентите. Во иден ќе се посветиме и кон нашите студенти да ги мотивираме да се вклучат во оваа програма и како што реков и до интернационалните студенти со тоа што спремаме посебен дел кој што ќе биде наменет за студентите кои што треба овде да дојдат, но акцент ние пред се ке ставиме на Erasmus Plus проектите, тоа се меѓународните проекти кои што може да произлезат од овие првични соработки, како и посетите на нашиот универзитет и презентирањето на нашиот универзитет на универзитетите во Европа. Како што еве и дел од вас се запознаени, нашиот универзитет во Иденек има практика, значи еднаш или до два пати во годината да посети некој универзитет да учествува во тие европски недели, значи тоа се Erasmus Plus недели и недели на меѓународна соработка каде што секој универзитет се промовира, ја промовира своја програма е воено, тоа представува можност за склучување на нови договори, но и можност за заеднички проекти. Може би ние како универзитет сега за сега имаме бројка од 4 проекти, што е навистина одлична бројка за наши услови и за нашата држава, бидејќи немаме ни огромен буџет во тој дел, но еве, например, Шпанија годишно работи со 70 проекти. Еден универзитет во Шпанија работи на 70 европски проекти од различни европски фондации. И тоа значи дека во иднина ние можеме да се поврземе со тие универзитети, да се поврземе со нивната програма и да прошириме целата соработка. Сепак ова треба ние како центар да го доближиме до нашите вработени, да го доближиме до студентите, бидејќи тие може да овде да бидат вклучени и не само размените на студенти и професори, туку целата програма Erasmus да ја донесеме во нашиот универзитет и да ја развиеме на тоа ниво каде што е донесена и во универзитетите и во Германија и во Франција. Вецани, ти благодарам за разговорот. Благодарам на вас.